Почитувани граѓани, на денешниот меѓународен ден за борба против сиромаштијата, слушнете каква е состојбата во Македонија. 180.000 лица во нашава држава живеат со помалку од 40 денари на ден. Македонија има најголема сиромаштија во Европа. Ова не е податок на СДСМ. Ова е последниот податок од Светската банка за тоа како живеат луѓето во Македонија. Според Светската банка, во 2010 година, ова е последната година за која има објавен податок. 9,1% од луѓето во земјата живеат со помалку од 2 долара од 2005 година на ден. Овие 2 долара од 2005 година се еднакви на околу 40 денари. Затоа што станува збор за меѓународни долари од 2005 година, кои се претвараат во денари со множење со паритетот на куповна моќ, факторот на конверзија за 2005 година, кој изнесува 18,4, и со зголемување за кумулативната инфлација од 2005 до 2010 година, тоа е 14%. 4 години потоа, состојбата е влошена, бидејќи сите економски параметри одат надолу. За споредба со Македонија, втората држава со највисока сиромаштија во Европа, Молдавија, има двојно пониска стапка на сиромаштија, околу 4,4% од населението. Стапката на сиромаштија во земјава е на ниво на некој земји од Латинска Америка, како Бразил и Екватор, кај кој оваа стапка на сиромаштија изнесува 10,5% од населението. Уште позагрижувачки од висината на сиромаштија во земјава е фактот што таа интензивно расте. Ако за период од 4 години, од 2006 година, сиромаштијата во Молдавија, Бразил и Екватор е намалена, во Македонија ситуацијата е обратна. Во 2006 година, кога ВМРО доаѓа на власт, стапката на сиромаштија во Македонија изнесувала 4,6% од населението. Власта на Груевски, со нивните катастрофални економски политики, за само 4 години го дуплира бројот на сиромашното население во земјава. Еве едно од конкретните решенија на СДСМ за надминување на оваа состојба. СДСМ ќе воведе програма за минимален приход во земјава. Граѓанскиот сектор за ова посебно се заложува во последниве години. Еве што ќе смени тоа. Социјалните трансфери не помагаат во надминување на сиромаштијата кај оние кои ги користат. Овие луѓе едва и преживуваат. Например, социјалната парична помош за самец изнесува 2451 денар. И тоа во првите 3 години од користење на правото, што не е ниту и половина од линијата на сиромаштија во земјава. Слична е состојбата и со постојаната парична помош. Програмата за минимален приход ќе постави граница под која што нема да одат приходите од социјалните категории. Според нашите проценки, за оваа програма ќе треба да се наменат 38 милиони евра, ако таа започне во 2015 година. Средствата ќе се обезбедат со редистрибуција на парите, исклучиво според потребите на граѓаните. За нас нема никаква дилема дали споменици или луѓе. Граѓаните се на прво место.